Водата се повлекла, но миризбата се и уште се чувствува. Состојбата во поликлиниката во Ченто полека се нормализира. И денеска ни не беше дозволено да снимаме внатре, но граѓаните кои излегуваа од поликлиниката велат дека во ходниците повеќе нема вода. Има, има. Мириса? Мириса. Не, не, не. Мозот не е запнати да сакам. Дали почувствувавте денеска миризба или веќе ја нема? Мислам минимално нешто така. Па правда ви кажам, ја не примети таква работа. Ја бев за крв да видам за земја. Не примети. Од Здравствениот инспекторат информираа дека по целосното повлекување на водата, денеска биле испратени екипи кои извршиле дезинфекција во поликлиниката. Проблемот настанал во четврток, од кога се поплавиле подрумските простори и ходниците во поликлиниката. Здравствениот дом Битпазар, кој е надлежен за здравствената единица Ченто, го информирал Центарот за јавно здравје, при што била исцрпена водата и било направено механичко чистење со шмрк и чиста вода. Денеска била извршена и дезинфекција. Проблемот настанал поради затната канализациона цевка, но тој сега е саниран. Вчера општинската власт за пропустот и фирмата која ја асфалтирала улицата и ги поплучила шахтите се повикаа на градот Скопје, а оттаму пак рекоа дека е невозможно тоа да се случи. Од јавното предпријатие водовод и канализација го потврдуваат проблемот, но не знаат која била фирмата која го направила пропустот. Денеска тие ја проверуваат целата линија за да не дојде до сличен проблем во иднина.